Françaises, Français. Французи и французинки. Mes chers compatriotes de Драги сограѓани од метрополата, од прекоморските територии и од странските земји. По долга конфронтација демократска, ми ја доверивте вашата доверба и ви ја изразувам мојата длабока благодарност. Ова е голема чест и голема одговорност, затоа што ништо не е запишано. Сакам да ви кажам благодарам. Благодарам од дното на срцето. Вечерва сакам да му упатам републикански поздрав на мојот противник, госпоѓа Ле Пен, поделбите на нашата нација, кои што ги наведоа дел од луѓето да гласаат за екстремите, ги почитувам. Знам дека гневот, сомнежите, вознемиреноста на голем дел од вас беше изразен на тој начин. Моја должност е да ги слушнам, штитејќи најслабите, покажувајќи солидарност, борејќи се против сите форми на дискриминација и нееднаквост и безгрешно овозможувајќи ја вашата безбедност, гарантирајќи го единството на нацијата. Ќе ја бранам Франција, нејзините витални интереси, нејзиниот имиџ, нејзината порака. Ќе се ангажирам заедно со вас. Ќе ја бранам Европа, судбината која што ја избраа луѓето на нашиот континент. Тоа е нашата цивилизација која што и нашиот начин на живот, нашата слобода, нашите претпријатија, нашата надеж. Сакам да ја зајакнам врската меѓу Европа и народите што ја формираат, меѓу Европа и граѓаните.